ние оваа борба како институции сами не можеме да ја водиме, бидејќи ако се дрзнеме да ја водиме сами, тоа ќе не однесе таму кај што не треба, а тоа е кон преминување на црвените линии и загазување кон цензура. Оваа влада е демократска, нема намера да посегнува по цензури, а има поглавја, области, подрачја од јавната комуникација кои што не смеат да бидат оставени на регулација само на владата. Затоа велиме и во тој предлог акциски план кој што го презентиравме пред јавноста, поврзан со справувањето со дезинформација, дека секој чинител треба да ја преземе дел од одговорноста и заедно да ја водиме оваа битка. Ние сме на страната на професионалното независно новинарство и сме целосно отворени за соработка по однос на овие прашања. Ние мораме да ги почитуваме и процедурите. Знаете дека за да се постапува по однос на одредена појава или одреден наод, мора да има пријава. Ние имаме многу често случаи каде што постои, да речеме, некаков булинг кон одредена индивидуа на социјал медија, дали е напад вербален преку Твитер или преку Фейсбук, за тоа дознава јавноста, заради тоа што некој реагира, меѓутоа никој не го процесира, односно не го пријавува во полиција, односно во МВР. За жал, согласно актуелните законски решенија, МВР може да постапува исклучиво по пријава.